Главни принципи на кодексот се етичкото и професионално однесување на банките кон клиентите, примена и почитување на законите и прописите од страна на банките, чување на тајноста на банкарските информации, објективност во работењето на клиентите, транспарентност на работењето со клиентите, фер однесување и грижа за клиентите. Основни елементи кои ги опфаќа кодексот се дека банката, односно штедилницата, е партнер во финансиското работење, акцент се става на вниманието на заштита на клиентите и потенцирање на односите меѓу банките, таму каде што банките и штедилниците ќе настојуваат да постапува согласно кодексот, при што евентуалните проблеми ќе настојуваат да се разрешуваат во рамките на Здружението на банкарството. Применувајќи ги принципите на добра банкарска пракса, добри деловни обичаи и општиот интерес на банкарскиот сектор. Кодексот ќе биде достапен за јавноста преку официјалната интернет страница на Здружението на банкарството при Стопанската комора на Република Македонија, како и на официјалната интернет страна на секоја банка, односно штедилница, членка на Здружението. Сите банки и штедилници кои работат во Република Македонија, како што ви е познато, се членки на нашето здружение. Сите би требало да работиме во интерес на нашите клиенти, бидејќи ние живееме од тие наши клиенти. Кодексите кои се однесуваат и се донесуваат на доброволна основа, се контролира нечесното пазарно однесување од страна на деловните субјекти, потписници на кодексот, и на тој начин се влијае на фер конкуренција и заштитата на потрошувачите на пазарот. Од друга страна, потписниците на вакви кодекси имаат бенефити, бидејќи се зголемува довербата на потрошувачите дека тој производ или таа услуга подлежи на контрола и санкција од страна на самите трговци, кои се најчесто членки на стопанските комори. За да ги доближиме кодексите до деловните субјекти и потрошувачите, во последниве три години одржавме повеќе средби со членовите на поодделни здруженија, и тоа претставници на мобилните и кабловските оператори, со членовите на Здружението за банкарство, Здружението за трговија, Здружението на угостителство и туризам, Здружението на комунални дејности, сите при Стопанската комора на Македонија, како и со членовите на групацијата на импортери на моторни возила при Сојузот на стопански комора на Македонија.